Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. Вечерва објавуваме. Средба Макрон-Пендаровски на почетокот на идната недела во Париз. Шефот на француската дипломатија Ледриан вели, европската перспектива на Северна Македонија и на Албанија воопшто не е доведена во прашање. Софија, познавате? Алло? Колешка ми се. Повели, работиме. Дали УЈП води постапка за Совче која ургираше кај колегите да не казнуваат Скопско кафуле? Треба ли да се вклучат антикорупцијска и обвинителството? Големата акција во Ваксинце, во која во куќа беа откриени 81 мигрант, заврши со пуштање на слобода на собственикот на објектот. Зошто? Пинг-понг меѓу МВР и обвинителството. 11 судења за предмети на СЈО вратени на почеток. Тоа би било и причина за вети. Во овој случај, одговорност ке судот нема. По пожарот во 2013-та, планинарскиот дом Копанки на Пелистер никако да биде возобновен. Ние домот сме го наследили од претходните генерации планинари, ние сме само чувари на тој имот. Обштината Битола има спротивен став. Од секогаш била дискутабилна, значи самата легализација на планинарскиот дом Копанки. Битка за собствеността врз објектот. Тоа не е правично. Тоа не е фер. Ниту богатиот ќе носи парите во гробот, а сиромашниот па може да живее повеќе, подолго. Вредностите сега се сменети. Богатиот сепак ќе ги носи парите во гроб. Останете со нас, се враќаме за кратко. Гледате 360 степени. Председателот Стево Пендаровски на почетокот на идната недела во Париз ќе се сретне со францускиот председател Емануел Макрон, најавува дипломатски извор. Во кабинетот на шефот на државата велат дека нема официјална потврда за средба Макрон-Пендаровски. Изворот на 360 степени пак тврди дека средба ќе има, но дека се работи на утврдување на последните детали. Состанокот ќе се случи на маргините на познатиот Париски мировен форум, закажан за вторник и среда. Пендаровски ќе има можност од прва рака да го слушне ставот на Макрон за европската перспектива на Северна Македонија и лично да му ги пренесе аргументите и очекувањата на земјава. Во пресрет нова средба, од која се очекуваат одговори на повеќе дилеми што висат во воздух, позитивни тонови доаѓаат од шефот на француската дипломатија, Жан-Ив Ледриан, кој во интервју за грчкиот вестник Танеа, вели дека европската перспектива на Северна Македонија и на Албанија воопшто не е доведена во прашање и дека овие две држави се најзрели кандидати да ги започнат преговорите и да се зачленат во ЕУ по завршување на необходните реформи. Ние го поддржуваме проширувањето. Ние сме за отворање преговори, но треба да се исполнат условите и критериумите, вели Ледриан. Притоа тој наведува два принципа врз основа на кои Франција очекува да се реформира пристапниот процес пред самитот ЕУ Западен Балкан во мај идната година во Загреб. Првиот принцип е прогресивност, кој ќе предвиди конкретна полза за државата кандидат и незиното население ако земјата напредува, а вториот принцип е реверзибилност. Земјата кандидат да може да биде вратена на почеток како бележи на задување при преговорите за членство. Ледриан воопшто не споменува услови што треба да ги исполни Скопје до мај идната година. Продолжуваме. По бројните реакции за минатонеделната сторија за теренските инспекциски проверки на Управата за јавни приходи и особено за делот во кој вработена во УЈП со име Совче се обидува по телефон да ургира кај колегите инспектори да не напишат казна за Скопско кафуле, проверивме. Дали Управата води внатрешна постапка за својата вработена и има ли простор за постапување на Антикорупцијската комисија и на јавното обвинителство? Зоран Јовановски. Вие ми се приватни, да молувам. Не смеете во приватни избори. Не дојдохме кај вас дома. Не, тоа ми е приватен дел. Слушај, ти кажемо, ова треба телефонот, ние идеме. Да ви заявиме? Никако. Да се спремите. Да се спремиме, треба да средиме касата. Ајде. Што е ова работа, што им го потеме на сепа, баш не интереса. Ние бар пат знае. Ма слабо куцате, а? На момент изгледа да спиваме дремка.
Ова се сцени на кои сведочевме следејќи ги теренските контроли на управата за јавни приходи во неколку града во државава. Во сторијата што ја митувавме минатата недела, неголемо внимание привлече сегментот во кој се слуша и гледа како вработена во УЈП известна Совче се обидува да влијае на своите колеги инспектори да не казнат едно скопско кафуле. Ака се ние сме дојдени по пријава дека не издавате фискални сметки. Сега 90% не би требало. Да, меѓутоа според програмот покажува дека не издават. Пола-пола, 50-50. Не би требало, а може да ги видам ја легитимациите, кога веќе дојдовте до записник. Јас сум Никола, поверете слободно. Добро. Ало. Е, излот. Да. Ке пишеш дека... Никола, Софчија познавате? Кој? Софчија. Ало. Колешка ми сте. Повели. Работиве. Ема. Многу неправилности има, многу неправилности. Тепак ќе видиме колку има за законска, колку има тоа не направено од 2018. Така, ајде. Тоа. Значи глобава ќе биде за неиздавање фискални сметки. Меѓутоа, вие КДФ и книгата ќе си ја средите, ќе си ја пополните цела. Тоа е дополнителна, тоа е дополнителна казна. По објавувањето на сторијата се редеа реакции за гестот на Совче. Мене најмногу ме интересира Совче од УЈП и дали е санкционирана. Колку совчиња може да има вработени во УЈП? Ако сакаат, 100% можат да ја фатат. Ако ова е фатено во новинарски прилог, може да замислите што се случува кога нема скриени камери во близина. Познавам еден куп ликчиња кои се кријат зад некого, ама не може така, господа. Совче е вработена во управата за јавни приходи. На снимките што ги поседуваме се слуша целосното нејзино име и презиме. Номинатиот понеделник решивме само делумно да го откриеме нејзиниот идентитет, за предвреме да не ја осудиме и за да дозволиме институциите да реагираат. Има ли внатрешна постапка во УЈП? И ако има, во која фаза е? Прашавме во управата. Во врска со репортажата објавена во вашата емисија 360 степени, во која е забележан обид за ургенција од даночен обврзник, наводно користејќи познанства, ви известуваме дека надлежни служби на Управата за јавни приходи го испитуваат случајот и во зависност од утврдените неправилности ќе се преземат соодветни мерки. Што ќе открие УЈП? Го интересира и основното јавно обвинителство Скопје. Првиот човек на ова обвинителство, Сашо Рајчев, вели дека од тоа зависи нивното идно постапување. Треба да се почека извештајот на УЈП. Што во него ќе биде констатирано и дали и какви мерки ќе бидат преземени согласно правилата на службата. Воедно, битно е дали констатираниот пропуст од инспекторите на УЈП спрема собственичката на локалот, согласно позитивните прописи, е процесуиран. Обвинителството може да се вклучи дополнително доколку степенот на сомнение се подигне на многу повисоко ниво, врз основа на предходно преземените и документирани проверки од УЈП. Во очекување на резултатот од интерните проверки во УЈП, поранешниот член на антикорупцијската комисија Ариф Муса вели дека треба да се открие до каде стигнала ургенцијата на Совче и кој бил мотивот да крене телефон за да спречи казнување на кафуле во кое не се почитува законот. Тој смета дека има работа и за Државната комисија за спречување корупција. Господјата со што се јавува кај инспекторите за неказнување, значи го злоупотребува својата положба. Спрема законот за спречување на корупцијата, овде има обид за корист за себе или за друг. Во моментов би било за друг, од тоа што се гледа во прилогот. Значи, апсолутно дека спрема законот за спречување на корупцијата има обид за корупција и треба органите да превземат соодветни мерки. Дали актуелната шефица на антикорупцијската комисија Билјана Ивановска го дели мислењето на поранешниот колега? Заедно уште еднаш го прегледавме критичниот дел од сторијата. Се јавува газдарицата, има свој човек, нели како викаме, си имам јас човек, си има свој човек, си се јавува кај својот човек. Човекот ургира. Сигурно тие за тоа не го прават од чиста љубов, него си го прават со некаков интерес. Ова е класичен пример на активна и пасивна корупција која што е дефинирана сега со новиот закон по препораките на Европската комисија и на ГРЕКО. Значи, корупција е оној што дава и оној што бара. Двете ситуации се коруптивни.
Така што овој случај ги има сите елементи потребни за да се формира предмет. Ние ќе го разгледаме, тоа ќе го сториме и во соработка понатаму со други институции би го расветлиле случајот. Екс-антикорупционерот Ариф Муса е дециден дека иако можеби некому му се чини дека станува збор за минорен случај, тој не смее да се занемари. Ова треба да се тера до крај, за да се достави порака до граѓаните дека нема толеранција за тие што го злоупотребуваат своето властување. Една од инспекторките со кои 360 степени беше на терен, сведочеше дека често им се нуди мито. Бевме во еден угостителски објект, кафич, и ни беше понудено како поклон дека сме биле многу културни, кафе, торбичка. Меѓутоа во торбичката откривме дека има пари, среќен навреме се откри тоа. Меѓутоа треба да се смирам во вакви ситуации и нормално да се одвие дека се знае законот мора да важи за сите. До сега некој ваш колега бил казнет поради примање мито? Па, мислам дека да. А се случува често? Се случува многу често. Неказнивоста, значи во ниво на државата, во сите ниво на власта, ја доведува ситуацијата, дури и тие што треба да се справат со законот, значи што треба да се борат против сивата економија, што треба да гледат дали како се спроведува, како се собираат даноците спрема законот за ДДВ и другите закони, тие подлежат првите на корупција и тие се да речеме сивата точка на државата. Можен ли е пресврт? Оваа дилема се однесува и на следната сторија, која исто така отвора сомнежи дека оние што се платени да се грижат за доследно спроведување на законите, тоа го прават селективно поради лични врски интереси или поради влијанија и притисоци од други. Веста за големата акција на полицијата во Ваксинце пред десетина дена, кога во куќа на жител на селото беа пронајдени 81 мигрант, заврши со вест за голем пораст на институциите, зашто собственикот на објектот, првично уапсен, е пуштен на слобода, спротивно на праксата во слични случаи предходно. Александар Димитриевски за очигледните двојни стандарди кои го подкопуваат владењето на правото. На 16 февруари годинава МВР ја извести јавноста дека полицијата спровела голема акција против група која организирала шверц на мигранти низ територијата на Северна Македонија. 11 лица завршија во притвор под сумнение дека организирале шверц на мигранти од Грција кон Србија. Меѓу уапсените во оваа масовна операција и полициски службени, која е во повисоката хиерархија во СВР Штип. Тој се сомничи за логистичка подршка на група која организирала нелегален транспорт на имигранти од Афганистан, Пакистан и други азиски земји. Рутата на движење започнувала од Богданци и Гевгелија, а крајната дестинација во Македонија биле Арачиново и Липково. Во петокот, МВР во Липковску уапси тројца пакистанци и еден македонски државјанин затоа што држале вкупно 14 мигранти во селото Ваксинце. Но меѓу овие две големи рации против шверцери со мигранти, се случи и трета. За неа, освен за полицискиот претрес, не се случна многу повеќе. 2019-та уште во август стана рекордна година за МВР по бројот на фатени мигранти при обид за нивно криумчарење, откако помина големата бегалска криза во 2015-та и 2016-та година. Годинава, во првите 8 месеци биле откриени 966 мигранти, за разлика од 891 за 12 месеци лани и 212 за цела 2017 година. По август, имаше уште неколку полициски акции во кои беа откриени големи групи на мигранти. Најголемата беше на 26 октомври, кога во селото Ваксинце МВР пронајде 81 мигрант во домот на македонски државјанин. Лицето е приведено. Мигрантите се пренесени во транзитниот центар Табановце. Два дена подоцна, само телевизијата Алсат го актуализираше прашањето. Што се случи со приведениот? 50-годишен жител на селото Ваксинце со иницијали НА. Инаку, станува збор за лице кое има криминално досие и има одлежано казна затвор. Министерот за внатрешни работи кажа дека не ја знае судбината на приведениот, за потоа веднаш да распали по обвинителството. Како и да е, тоа е проблемот на државата. Проблемот на државата е во тоа што не може постојано да се работи на суздивање на криминалитетот и при тоа кога
тие луѓе кои што се занимаваат со криминал ќе се изведат пред лицето на правдата, пред обвинителот и пред судството, тука веќе да немаме напредок во делот на однесување. Острата реакција беше причина 360 степени да провери кои мерки ги презело обвинителството и мајки ги предвид предходните акции кога уапсените најчесто биле притворани или против нив биле изречени други мерки за обезбедување. За коментарот на Спасовски, од обвинителството со кое раководи Вилма Русковска велат. Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција укажува дека ниту досега, ниту во иднина, ќе се впушта во коментирање на изјави на функционери и институции. На прашањето за конкретниот случај, каква постапка отворена и дали против домакинот на 81 мигрант е барана мерка на обезбедување, ни одговорија. Министерството за внатрешни работи до обвинителството достави известување за случен настан. Кривична пријава до денес не е доставена, ниту е посочено конкретно лице за кое постои основано сомнение дека е сторител на кривично дело. Надлежен јавен обвинител презема дејствија во насока на расветлување на случајот. Донесени се наредби за прибирање потребни известувања и сослушани се дел од откриените малолетни лица. Иако нема директен одговор, може да се заклучи дека обвинителството не побарало никаква мерка за 50-годишниот жител на Ваксинце. Индиректно, оправдувањето е дека против лицето не е поднесена кривична пријава. Оваа теза на обвинителството има своја подкреба во досегашната пракса на полицијата. Например, при апсењето на големата група шверцери на мигранти во февруари, полицијата поднала кривични пријави против 21 лице. Прашавме во МВР, зошто за НА од Ваксинце не е поднесена кривична пријава. МВР ја има својата работа завршена со тоа што го предава лицето со соодветен поднесок до обвинителството. Натаму е работа на обвинителството и тоа одлучува дали има потреба и дали ќе побара мерка притвор за одредено лице, во конкретно случај, нели го имаме 50-годишникот од Ваксинци. Добро, дали за оваа акција беше информиран јавен обвинител, дали сето тоа беше правено во координација? Се разбира, значи сите овие акции се прават во координација со надлежен јавен обвинител. И претресот за да биде направен нели во објектот, се разбира, МВР не оди туку така некаде да влезе и да претресува без судски налог Министерството за внатрешни работи, не може да влезе во објектот конкретно во Ваксинци. Подобиен налог од судот, влезено е и акцијата е успешно завршена. И додека МВР и обвинителството не може да се согласат зошто НА од Ваксинце е на слобода, при последната акција од петокот во истото село беше применет сосема поинаков аршин. Против тројцата пакистанци и македонскиот државјанин со иницијали БА од Ваксинце, обвинителството веднаш отвори истражна постапка. Тројца од групата веќе се во затворски, а еден во куќен притвор. Случаите како овој на какви сведочиме во судството, особено по враќањето на почеток на серија предмети на специјалното јавно обвинителство, силно го наметнуваат прашањето. Што е излезот од безизлезот кон која турка државата селективното и зависно судство? Едно од клучните ветувања на СДСМ за време на кампањата пред изборите во 2016-тата беше дека ќе иницираат генерален реизбор на судиите, но партијата се откажа од најавата на барање на Европската комисија. Темата сега повторно се актуализира, може би не како реизбор, туку во форма на ветинг. Славица Филиповска. Нема правда, нема мир! Вака протестираше Шарената револуција, најмасовната неформална организација на граѓани во земјава, кои бараа правда. Притисокот резултираше со пат на Никола Груевски од власт и 20-тина судски процеси против тогашниот премиер и неговите соработници. Три години подоцна, резултатот од борбата за правда е речиси невидлив. Како може да има овој исход? Кога се знае дека заробено судство? Гледате, ништо не функционира? Тешко, мислам. Негативно, не знам како. А има ли капацитет да оцени? Мислам дека има, да. Има ако ги остат да работат како што треба. Зошто никој од обвинетите поранешни функционери не е во затвор? Тоа би било и причина за вети. Тендери, транспортер, тортура, 300, тврдина 2, тотал, Титаник 3, трезор, шамарите во центар и одвоените постапки за Зоран Божиновски за шпион, се 11-те предмети на специјалното јавно обвинителство, за кои судските процеси почнале, но по известно време се вратиле на почеток.
Станува збор за половина од случаите на СЈО влезени во судница, за кои попусти биле досегашните рочишта и трошоци. Иако засега не постои опасност од застарување на кривичните дела, ако оваа тенденција продолжи, некои судења може да запрат по сила на законот, а со тоа и некои поранешни функционери да се спасат. Анализата на невладината коалиција Сите за правично судење покажа дека враќањето на предметите на старт најмногу се должи на истек на 90 дена од едно до друго рочиште или на промена на судија-поротник. И двете причини има законска основа, но од коалицијата сметаат дека вината за тоа е во пасивноста на судот. Се одлагаат рочишта за главна расправа поради преклопување на предмети каде што истиот судија се јавува како член на совет или председател на совет, или истите бранители се ангажирани во друг предмет, или дури и обвинети кои што се во повеќе предмети, истите да им се преклопат да бидат во еден ден, што укажува на некаква несериозност во менаџирањето на процесот на закажување и динамиката на одбивање на судењата. Судот има механизми да го спречи ова, особено за предмети од висок јавен интерес. Само потребна е волја, велат од Сите за правично судење. Доколку вие увидите дека имате повеќе сведоци кои што треба да си ќе бидат испитувани кратко, можете да повикате повеќе сведоци во еден ден на едно рочиште, за да не биде да не доаѓаме до такви одлагања поради исцрпување на овие процесни дејства, испитан еден сведок и се одлага за да биде повикан наредниот. А другата работа е што може да бидат договорена и динамиката на која што ќе бидат насрочувани рочиштата за главна расправа, односно синхронизирање на календарите на сите инволвирани лица во постапките, како би се избегнувало да има преклопување на предмети каде што истиот бранител се јавува како застапник или истиот обвинет го имаме или истиот судија, се едно. Меѓутоа има начини и чекори кои што можат да бидат превземени. Но институцијата сама по себе не прави вакви обиди за да истакне дека имаме конкретни проблеми во јавноста, кои што јавноста би можела да ги разбере како такви. Анализата на коалицијата покажала и дека СЈО добило за 30% поголема динамика на рочиштата пред судот, споредено со другите обвинителства, но резултатот е незначителен. На спората динамика редовно алармираше и СЈО. Во последниот извештај за периодот од септември лани до март годинава, меѓу другото пишува: причините поради кои бевме оневозможени во соодветни судски постапки да ги докажеме кривичните дела што им се ставаат на товар на обвинетите во одреден дел се должи на одлагањето на рочиштата. И во овој извештај важно е да го потенцираме очекувањето дека во идниот период судот поинтензивно ќе ги закажува рочиштата, особено доколку се има во предвид сериозноста на кривичните дела кои се предмет на обвиненијата. Но председателот на кривичниот суд во кој се случуваат одолковлекувањата не гледа одговорност во институцијата со која раководи. Сметам дека во овој случај одговорност кај судот нема. Чија ќе биде одговорноста, еве нека ценат јавноста. Ви реков, предметите се одложија во ситуација кога и судечкиот совет, и обвинетите, и обвинителството сите беа присутни. Меѓутоа, рочиште не можеше да се одржи, ви реков од кои причини. Затоа што во тоа време специјалните јавни обвинители не знаја дали имаат овластувања да ги застапуваат предметите. Не велам дека вината е во обвинителството, не велам дека вината е во судот. Во овој случај сите беа присутни, а сепак рочиште не се одржа. Фалеше политичка волја, договор за да се донесе законот за СЈО, за да се донесе законот за јавно обвинителство. Кој има корист од неносењето на тие закони, не знам, еве, вие ценете. Џолев се правда и со капацитетите на судот. Во моментов има 49 судии и околу 54.000 предмети за различни кривични дела. Шефот на Скопска единица вели дека комуницира со судиите за колку што е можно да се забрзаат постапките. Не е против проверка на судиите. Немам никаков проблем со ветингот, чак што више да, сметам дека потребно е да се направи во судството, така да се отстранат сите оние скепси и сомнежи по однос честноста на судиите. Дека по промената на власта во 2017-та не се забележуваат промени во судството, е став и на премиерот Зоран Заев. Ние нешто не променивме во судството. Баравме од Европската унија да ни даде распуштање,
со реизборно судството. Секој честен судија што ќе помине филтрите на ветингот, нека остане судија. Тие тоа не го дозволија. Заев тврди дека ставот на Брисел се сменил и дека Европската комисија е согласна под почнувањето на преговори за членство да се разговара за подлабок рез. Иако проблем се новите кадри. Едниот проблем за неспроведување на ветинг во правосудството е недоволен капацитет за пополнување на испразнетите места. Од 750 систематизирани места во судството има 520 во моментот. Не може да ги пополнат. Ако 200 ветингот исчисте, нема од кај да додаде тие 200. Затоа целиот овој процес треба да биде добро усмислен и текако мора да има распуштање реизбор на правосудството ако сакаме да се средиме. Поранешната врховна судијка Вера Коцо смета дека заглавувањето на предметите на СЈО во судот е сигнал за промени. Коцо укажува на разликите меѓу ветинг и генерален реизбор. Вообичаено е да се врши реизбор на судиите кога се менува општествено-политичкиот систем. Таков беше случајот во 96-та година кога се изврши првиот генерален реизбор на целокупното судство во Македонија и се избраа оние судии кои што беа подобни да останат во новиот систем. Што се однесува до другата мерка, така наречена ветинг, односно прочистување на судството, секако дека е пожелна кога настануваат некои негативни обштествени појави во оваа фела и секако дека е можно да се изврши ветинг, што е нешто друго, не е генерален реизбор, но прочистувањето, односно ветингот, секако ги опфаќа голем дел од судиите. Коцо го потенцира примерот со ветингот во Албанија, каде добар дел од судиите дадоа оставка уште пред да бидат ставени на листата за разрешување. Таа смета дека Академијата за судии може да даде соодветни кадри за првостепените судови, а оние што ќе го поминат ветингот, да добијат унапредување во повисоките судови, за да нема кусок. Иако беше речено во еден период дури од меѓународниот фактор, што ќе се случи ако има голем број на корумпирани судии, дали ќе останете без судии, како што се случи во Албанија? Меѓутоа, ако е така, тогаш зошто ни се такви судии кои што не вредат да ги држат таквите места и да нанесуваат злоупотреби на ова судство, а од друга страна не е во прашање само судството како судство, односно судиите што направили и како направили и колку треба да одговараат. Каде се тука граѓаните кои што очекувале правда? Одговорност за злоупотреби засега се бара само од екс-шефот на Скопскиот кривичен суд Владимир Панчевски. Тој е суспендиран од судиската функција и се товари за местење предмети кај подобни судии. Во септември годинава судскиот совет го разреши председателот на Врховниот суд Јово Вангеловски, кој гласаше за укинување на притворот на Сеат Кочан додека тој беше во бегство. Но ова не се изолирани случај. СЈО во посебен извештај наведе и други судии кои работеле под влијание, но тие се недопрени и се уште делат правда. Коалицијата Сите за правично судење избројала 5 случаи на СЈО во кои има правосилни пресуди, од кои 2 ослободителни. Судот му пресуди 2 години затвор на екс-премиерот Груевски за набавката на Мерцедесот, но тој побегна во Унгарија. За истиот случај 4 години затвор доби екс-министерката Гордана Јанкуловска, но влегувањето во затвор го одлага со мајчинството. Поради сето ова, впечатокот во јавноста е дека затворите продолжуваат да се полнат со ситни криминалци. Додека очите на јустиција се преврзани, не за правдата да биде слепа и да важи подеднакво за сите, туку за да не се видат крупните криминали. Планинарскиот дом Копанки на Пелистер никако да биде возобновен по пожарот во 2013-та во кој речиси целосно изгоре. Планинарите се волни сами да го градат и веќе почнаа со активности, но тие се стопирани по промената на локалната власт во 2017-та. Спорна е собствеността врз објектот. Петар Клинчарски со сликата од терен. Во 2013 година изгоре едно од најпрепознатливите обележја за влюбениците во Националниот парк Пелистер, планинарскиот дом Копанки. Огнената стихија уништи се освен темелите и некои ѕидови, но и тие веќе шеста година се тресат. Планинарите велат дека домот е нивен и дека сакаат да го обноват. Ние не се откажуваме од домот. Ние домот сме го наследили од предходните генерации планинари, ние сме само чувари на тој имот. Општината Битола има спротивен став,
дека домот е државен имот. Од секогаш била дискутабилна, значи самата легализација на планинарскиот дом Копанки, особено добивање на собственичкото право. Ке никне ли Копанки повторно на Пелистер? Последната асфалтирана површина до која може да се стигне ако сте тргнале на Пелистер е паркингот пред хотелот Молика. Оттаму почнуваат и патеките за пешачење низ националниот парк, но и жичарницата која води до ски патеката. Овие рути за движење се единствениот начин за транспорт и за членовите на планинарското друштво Пелистер, кои се обидуваат да го обноват планинарскиот дом Копанки погоре на планината. Вреките песок, складирани покрај почетната станица на жичарницата, говорат дека работата не оди како што треба. Кој ќе ли ја затвора жичарата, одиме радијаш или со трактор, или со коњи, или па на раце, тргаме железа, радијаш по пато и носиме до таму. Значи, не ни дозволуваат да можеме да се движиме како што треба и да работиме како што треба. 10-минутното возење со жичарницата скратува повеќе од половина час пешачење, потребно за да се стигне до станицата на надморска височина од 1600 метри, каде се наоѓа и Копанки. Сликата што не пречека се рагиосани железа, урнати ѕидови и остатоци од парниот котел кој зимата во 2013 година го пепласа домот. Колку можат, со оглед на условите, планинарите почнале сами да градат и да ѕидаат, откако во 2015 година се изборија за легализација и собственост на објектот. Лани ни дозволија, и однесовне, значи работите, и е туривме плочата ние. Плочата е туривме правата, и не гледаш колку стубој се турија. Се работеше под полна пара. Но по смената на локалната власт во 2017 година, се сменија и околностите за Копанки. Обштината ја оспори собствеността на објектот. Ова година, значи дојде во заклучок да не е пуштат поќе, да не закочат. Како и како да не можеме да одиме да напредниме поќе. Значи и останавме многу назад. Значи ова е петта година нашите деца не можат тука да доваѓат и да уживат. Планинарското друштво Пелистер е собственик и на жичарницата, но таа е дадена под концесија до 2021 година на хотелот Молика, чиј газда пак е државната Елем Турс. Од компанијата ги отфрлаат обвинувањата дека ги спречуваат обидите на планинарите да го изградат Копанки, но велат дека и не можат да дозволат во корпите да се ставаат песок и градежни материјали поради можни оштетувања. Додека на планината главната расправија е за транспортот на материјали до домот, во градот битката е административно-политичка. Кога домот изгоре во 2013 година, тогашната опозиција, а сега власт во Битола, бараше општината да ја помогне реконструкцијата. И советниците и пратениците од опозицијата побараа финансиски средства од општината и од државата за отпочнување и целосно реконструирање на домот Копанки. Но нашите барања од страна на власта беа одбиени. Наместо да даде пари, тогашниот градоначалник Владимир Талевски од редовите на ВМРО ДПМНЕ е се обиде да ја земе собствеността на домот под општинска капа, тврдејќи дека објектот е дивоградба. Во 2015-та сепак го легализираше на име на планинарското друштво Пелистер, но до крајот на мандатот не одвои средства од општинската каса. Новата градоначалничка Наташа Петровска од СДСМ, брзо по стапувањето на функцијата, наместо да даде пари за Копанки, прво ги повика сите битолчани да се зачленат во планинарското друштво. И од денешна перспектива, смета дека постапила исправно. После таа моја изјава, и можете тоа да го проверите, во мај месец, мислам дека беше, чинам 5 мај 2017 година, е променет статутот на ПСК Пелистер, во кој што пазете, ограничувачка е можноста на зачленување во истиот планинарски клуб. Тоа покажува дека сепак нечии намери не се така искрени како што сакаат да бидат прикажани. Бидејќи знаете како, ако сите битолчани членуваме во ПСК Пелистер, сите заедно ќе ги носиме одлуките. Откако таа неизина идеја не поминува,
Во јуни годинава општината делумно го поништува решението за легализација од 2015 година на градоначалникот Талески. Нема измени во делот за легалноста на објектот, но делот од решението со кој, како носител на правото на собственоста на објектот, се утврдува лицето спортски клуб Пелистер, се огласува за ништовно. На ваквата одлука планинарите се жалат до Министерството за транспорт и врски, тоа носи одлука во корист на планинарите, со која го поништува последното решение на Општина Битола. Второстепената комисија во транспорт вели, не може да се поништи еднаш дадено решение за легализација, ако кон списите на предметот не постои барања за утврдување на правен статус за истиот бесправно изграден објект од друг барател. Според градоначалничката, решението е негативно поради правни финеси, кои вели дека ќе се исправат. Општина Битола ќе ги разгледа сите детали кои што во решението се спомнати и треба да се запазат во, кога мислам да се запазат во спроведувањето на правната процедура. Значи тоа се финеси при правното изразување, ќе бидат запазени, меѓутоа целта и понатаму останува и ќе биде реализирана. Затоа што сите правни инстанции кои што сум ги консултирала апсолутно потврдуваат дека во дадениот случај легализацијата не е законски спроведена. За планинарите пак, решението од Министерството за транспорт е јасно и во нивна полза, дека Петровска не смеела да им ја одземе собственоста над Копанки и дека домот конечно е нивен. Тоа му го може суд, не може Наташа Петровска, не може локална самоуправа. Во меѓувреме, никој од страна на државата не се проявил како странка да ја застапува државата и да го впише тој имот како државен имот. И доколку се појавил, не знам со каква документација би располагал таквиот субјект. Алушевски има и порака за Петровска по нејзиниот обид сите да се зачленат во планинарското друштво. Во тоа гледа обид за партиско преземање, иако признава дека статутот претрпел одредени измени. Се предвидува одреден приправнички стаж на новопримените членови. Тој приправнички стаж предвидува соодветна обука за престој на планина, преживување, ориентација, одредени стекнување на одредени вештини и така натаму. Ние, следејќи ги препораките на Федерација на планинарски спортови, особено по најмилиот случај, кога имавме две жртви на Кајмакчалан, ги вметнавме тие измени во статутот, но тоа не значи дека некој е спречен да биде член во нашето здружение. И двете страни досега предлагале своји решенија. Едно од нив било општината да го изгради, а друштвото Пелистер да стопанисува со планинарскиот дом 15 години. Друг предлог е општината финансиски да помогне во изградбата, а планинарите да дадат 10.000 нокевања за битолските ученици на Копанки како компензација. Но договор не само што нема, туку се чини се подалечен со оглед на битката за собственоста. Копанки засега останува да биде збирно место за топол чај во ладните зимски и свежите летни денови, само во спомените. По уште една пауза е саботажата. Бидете на Алсат. Правењето икони од неадекватен политички материјал предизвикува разбирлива неверица и присуство на огромна доза жал кај оние кои што го инвестирале својот интелектуален труд и јавен настап во неговото создавање. Наместо капитализација, продуктот носи разочараност и остава чувство на горчина, помешана со гнев. Никола Груевски, според мене, е единствениот човек во Македонија во овие скоро 30 години, кој дојде до изворот и не се напи вода, односно дојде до, на границата каде што можеше да стане национален лидер. Не партиски. Да. Не премиер. Национален лидер. Дојде на границата и не се напи таа. Ќе останеше во историјата. Запишен. Запишен. Ќе беше Ченто, ќе беше Гоце Делчев. Да. Отсуството на долго очекуваната фигура која ќе прерасне во симбол, сепак може да биде надоместена. Иако од палетата која е на располагање нема толку изразит лик, што би можел да биде достојна замена со огромната желба да биде запишан таму каде што неговиот предходник не успеал,
со сета своја скромност се нуди кадар кој смета дека ги поседува сите атрибути да биде дури и жив овековечен. Се чувствувам како човек кој што сака да остави историска трага во за сопствениот народ, за македонскиот народ, за граѓаните на Македонија. Да се има чувство е важно, особено за оние елементарните, чија надворешна презентација е исклучително потребна. А и по собствено признание, таа представува ненадоместлив хендикеп. Солзата и на смевката, тагата и среќата, барем во политиката, не смеат да се чуваат во себе. Се разбира, ако тие емоции се вистински, а не пропагандни. За кошкањето треба да имаш срце, треба да имаш душа. Забелешката ја прифаќам, бидејќи не е прва во тој вид. Треба да имаш топла крв. Навистина ќе се потрудам во периодот што следи уште повеќе да бидам посрдечен, да бидам понасмеан и така натаму. Не може да се најде рационална методологија која би го пресметала ефектот на оваа сугестија врз имиџот, но според пиар советниците, вакво нешто воопшто не е добре дојдено од луѓе кон кои е изграден цврст став на недоверба, која не може да се урне, ниту ако советите од другата страна се добро намерни. Мора да видам искрен дека Заев кој ќе отвори уста, не му верувам ништо, дури ниту кој ќе се представи дека е Зоран Заев. За проблемот со идентитетот, личниот, се појавуваат низа изворени информации и лица кои сведочат за радикалната трансформација. Тие тврдат дека не го препознаваат соборецот, со играчот од тимот кој од нивна најистурена лева полутка направил трансфер и станал голман во десниот табор. Мене тоа не ми јасно, зошто, примерно, Заев засана на страна на тоа бизнес крило, а отстапи практично, им сврте грб на луѓето кои што беа со него, сите оние години додека тој беше во опозиција и трпеше закани и се. А тоа не можам да го разберам, а и се надам дека ќе го слушне ови и самиот ќе се запраша. И на крајот, вртењето на грбот е карактеристика на политичката трансформација од опозиција во власт. Тоа не е правично, чест. Тоа не е фер. Ниту богатиот ќе носи парите во гробот, а сиромашниот па може да живее подобро. Вредностите сега се сменети. Богатиот сепак ќе ги носи парите во гроб. Завршува уште едно издание на 360 степени. Ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Ве поканувам да останете на Алсат и да ги погледнете и вестите на македонски јазик. Со нас повторно се гледате в петок од 22. Пријатно.